Владата доцна синоќа на посебна седница го прифати извештајот за извршените преговори за текстот на договорот за пријателство, добрососедство и за соработка со Бугарија и го прифати усогласениот текст. Председателот на владата Зоран Заев истакна дека владата се одлучила на активен реформски процес за перспективите на македонските граѓани. Според Заев, договорот е во согласност со националните интереси на државата, што било наведено во истиот. Овој договор за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија го согласивме затоа што и од другата страна имаме пријател и сосед со добра волја да затвориме прашање што непотребно одвлекува внимание и енергија наместо да ги насочува кон интересите на двете земји и нивните народи. Според премиерот Заев, договорот за добрососедство ќе поттикне заедничката европска иднина и економската соработка. Она што е значено за Република Македонија е дека Република Бугарија цврсто го поддржува приемот на Република Македонија во Европската унија и НАТО. Без поставување услови и земјата е подготвена да ни ги пренесе сите свои искуства од процесот на европските интеграции. Европската иднина и е потребна на Република Македонија. Но европската иднина му е потребна и на регионот, што е исправен пред овој предизвик за заедничка евроатлантска перспектива. Председателот на владата истакна дека договорот ги прави среќни двете засегнати страни, а истиот го оцени како голема придобивка за Република Македонија. Забелешките беа навистина конструктивни, како што реков во обраќањето, ние споделивме заеднички грижи и заеднички позитивни аспекти од целиот овој договор. Ова е договор кој што ги прави срекни и двете страни, мислам на бугарската и на македонската. Ние заклучивме дека конечно треба да гледаме на чашата како полуполна. Доста ја гледавме полупразна. Договорот отвара огромни перспективи. Направивме напори во разговорите и понатаму кои што продолжија и заклучивме дека текстот на договорот, имајќи го во предвид интересот и на другата страна, бугарската страна, навистина е во едно свое видно совршенство. Заев заклучи дека во договорот е предвидено почитување и на сите меѓународни конвенции, а истиот ќе биде достапен за јавноста на веб страницата на владата на Република Македонија.